Također, ovo je još jedno otvoreno studio na Televizija Nova. Ova generacija je internet generacija. Site se na internet, site se na socijalnite mreži, Facebook, Twitter i koji li ušte ne. Međutim, malo počnav mi da ga zloupotrebujeme ovi internet alatki koji što ne stojat na raspolaganje za malo poveke da bideme informirani, da go podelime može bi znajenje to i so prijateljite i so nepoznati luge, da se povrzame so luge od celijot svet. Но во последно време во Македонија се чини дека ова алатка, посебно Фейсбукот, се користи малку за една друга намена. За злоба, слободно ќе кажам. Вечерва говориме за социјалните мрежи, зашто ги користиме, зашто би можеле да ги користиме. Затоа велам добро вечер и добро дојдовте во студиото за госпоѓа Снежана Билко, која што е мотивацијски говорник. Добро вечер, ви благодарам на поканата и среќна нова година на сите. Ви благодарам. И господинот Бојан Кардалов, кој што слободно ќе кажам е експерт за социјални мрежи во Македонија. Добро вечер за вас. Добро вечер, среќна нова година и од мене до сите. Ви благодарам. Еве, започнавме оваа емисија, ја насловивме Facebook омраза, јаки за тастатура. Сведоци сме на милион примери каде што за тастатура изгледа полесно да летаат и навреди, полесно и да се биде силен, да се омаловажи друг. Прво еве ајде да започнеме, Бојан, колку користат македонците социјални мрежи за она што треба, нели? Па секој ги користи социјалните медиуми за она што смета дека треба да ги користи. И всушност многу пати имам споменато и сметам дека е вредно да се каже повторно, тоа е дека мора да прифатиме дека социјалните медиуми се огледало рефлексија на нас и нашите карактери. Односно, секој ги користи социјалните медиуми на начин како што се однесува во реалноста. Меѓутоа, има и една друга замка која што е често присутна, тоа е дека се смета дека користењето на социјалните медиуми е нешто кое што не е толку јавно и дека може да се прават и повеќе работи кои што не би се судили да ги направиме на традиционалните медиуми или во некаков собир и така натаму. Апелирам до сите гледачи, до сите граѓани дека за социјалните, односно на социјалните медиуми важат истите правила и прописи кои што важат и во секојдневието, кои што важат на секаде, а така што мора да прифатиме дека тие не се само за забава и дека секој искажен збор треба да биде добро измерен, има тежина, меѓутоа треба да знаеме зошто го кажуваме и што сакаме да правиме. Сепак многу е важно да се истакне дека социјалните медиуми се канал. Не може никогаш да бидат виновни социјалните медиуми нешто кога таму се случува, може да бидеме виновни ние како корисници на социјалните медиуми ако нешто негативно направиме таму. И од тие причини треба многу да се внимава, тие причини треба да се земе секогаш во предвид дека тие се канал за социјализација, за дружење, за мрежување, за размена на искуство, а не за нешто друго. Впрочем, сега спремам едно видео кое што би сакал дел еве да споделам тука. А тоа е дека мораме да бидеме свесни дека како што ние сакаме за нашите пријатели да знаеме каде дочекале нова година, дали биле на плаже, каде престојувале, некои слични работи, така сакаат да знаат и за нас пријателите. Впрочем, една од причините за постоењето на Facebook и другите социјални медиуми е да дознаеме повеќе едни за други, да се мрежиме, социјализираме. Кога не можеме во ова брзо општество да се видиме, да се чуеме секојдневно, Facebookот буквално не држи поврзани. Па не само Facebook, еве земете го Skype, земете го Viber. Да. Ако пред 15 години се плаќаше за еден импулс, секакви пакети за поевтино, разговараме со луѓето што се селени во странство, наши блиски, роднини, пријатели и слично. А ако се бара разноразни пакети денеска, тоа можеме да го направиме секојдневно, со едно копче и дури неколку пати дневно, но веќе не и од лаптопите, веќе не од статичните компјутери, туку и од мобилните телефони, таблетите и слично. Значи, ако се фокусираме на позитивното, ќе ги најдеме позитивните работи. Секако постојат и опасности, постојат негативности, но истите тие опасности постојат и во секојдневниот живот. И секако имаме изградено систем како да се заштитиме. Оно што треба да го направиме да ја подигнеме свеста, да кажеме дека и овие канали, и овие медиуми постојат, имаат своја тежина и треба да работиме да се подигне свеста, се изградат начини како да се заштитиме, односно најдобрата заштита како правилно ги ползуваме. Се согласувам со тебе кога велиш дека е она што го правиме на социјалните мрежи е буквално слика на она кој сме, но нема да се согласам со тебе дека така се исполнуваме и во реалност и во јавноста, односно сум видела многу корисници на социјални мрежи, нема да ги именуваме Снежана, кои што во живо се пристојни, не би ти упатиле лош збор, а јас лично сум видела како на социјалните мрежи, која си ти мори да кажеш. Дури и навредуваат некои корисници за нивни лични
работи. No. Значи, еве, последното што беше, навредува една јавна личност во Македонија за тоа како си ја крстила ќерката. Така е. Снежана, сум гледала многу видео од тебе на социјалните мрежи, на кои што буквално повикуваш и апелираш на хуманост, на љубов, на добробит, на емпатија кон другиот. Така, значи години и пол наназад работам како мотивацијски говорник и тренер за личен развој и раст. Имам свој YouTube канал, имам преку 45 видеа. Моите видеа се пред се мотивацијски инспиративни. Меѓутоа, кога се случи овие трујања со животните, каде што бев во тие, нели, вклучена на тие сите протести, иако не спаѓам во ниједно здружение, меѓутоа, кога бев, почнав да комуницирам, јас не пишувам коментари никогаш, јас само објавувам тоа што треба и мене ми коментираат на мој постови. Меѓутоа, со овие трујања се каам сега на вистина што се вклучи во многу постови на многумина и така бев нападната од многу луѓе. Меѓутоа, после тоа, нели, снимив два апели, две видеа со два апели. Првото видео беше апел за повикување за човечност и хуманост, да се прекинат, нели, тие трујања. А второто видео беше токму инспирирано од оние напади кои што беа лични кон мене, за кои што апсолутно, навистина, не можев да ги разберам. Наместо кога... дискусија има навреди. Не, немаше дискусија. Не може да она... Немаше дискусија, тоа беше на толку едно ниско ниво што не можам да ви го објаснам. Просто се трудев да цело време им испраќам љубов и насмевки. Меѓутоа и кога испраќате љубов, луѓето ве доживуваат не знам како и ви викаат мене не ми треба љубов и која си ти мори мене да ми праќаш љубов. И навистина после тоа само ги изблокирав тие личности, бидејќи друго немате. Немате друга опција. Јас снимам видеа, работам како мотивацијски говорник и пред се работам, го представувам, нели, законот на привлекување, кој што е многу близок со сето она што научи Исус и православието, така што пред се ние треба разбереме дека луѓето, ние, сме енергија. И се околу нас енергија. Така и самите зборови се енергија. Што шириш, тоа ќе ти дојде. Апсолутно. И кога луѓето ќе сфата дека и самите зборови се енергија и ја покажуваат вибрацијата на која што сте вие во тој момент, тие навистина ќе внимаваат што пишуваат. И кога некој ќе пише коментар или статус, тоа само ја покажува неговата вибрација. Значи, на каква вибрација е тој во тој момент. Од тука најдов на еден пост, каде што се пишуваше дека некоја мајка родила дете, го крстила на неа. И од доздола имаше Дрвей коментари дека е мајката болесник. Да. На кој што, навистина, јас, како ви кажам, јас тоа што го чувствував го направив. Јас само напишав дека се пишува, на ваков пост се пишува да е живо и здраво детето, так, а не дека е мајката болесник. И многу ми се допадна што госпоѓата го избриша коментарот. И верувам дека се покаа. Како да кажам, мора луѓето да сватат дека тоа што го пишуваат ја искажува нивната внатрешна состојба. Значи тоа го покажува како тие вибрираат во тој момент. Од каде толку сила? Јас познавам половина од тие госпоги и господа на Facebook што сум видела дека делуваат културно, се образовани. Да, да. Од каде таа сила кога ќе седнеш на тастатура да се фрлуваш навред? Па силата е тука, знаете, социјалните мрежи дека не го гледаш, ја дава целосната слобода. Не постои некоја полиција, сними видео и во видеото реков, ако постои некогаш полиција на Facebook, би сакала ме вработат да правам, како се вика тоа... Ревизија на да, ревизија и да ги спамирам. Меѓутоа, сега за сега не постои никаде во светот. Од тука доаѓаме до нас што е суштинското, што го кажа господинот Бојан, а тоа е колективната свест. Значи, кај овој народ е повеќе од потребно, неколку пати го зборувам и стално ќе го зборувам, да се промени колективната свест. А колективната свест ќе се промени така што секој ќе почне да направи, ќе почне промена од себе. Секогаш велам, бидете промена која што сакате да ја гледате кај другите. Јас бев многу гневна, се уште сум за тие трујања, бидејќи кучиња во Охрид гледани од мојот личен, од мојот татко, со малите бебиња беа отруени. Меѓутоа, јас не пишав клетви. Нормал. Мене ми пишуваат во инбокс, подели го статусот, а статусот нивни е пон со клетви. И јас тој статус не го споделувам. Значи, како ние ќе се, како ќе ја промениме колективната свест, ако пишуваме статуси со клетви до 600 колено на овие што трујат? Значи, некако да се најде модул на убав, софистициран, културен начин, да се подкрене свеста. Так. Луѓето пишуваат се и се, што јас на вистина сум запрепастена.
Мислам, не е ништо ново ова. Така. Покажало многу пати дека Фейсбукот знае и да покрене цела една лавина за некоја работа, дури и ние медиумите електронски или пишани за некоја тема или област која што може би не смеа во очиле на време, Фейсбукот е тој кој што ќе покаже. Што повеќе се комонтира, што повеќе е споделил, е еден од најубавите примери, да го кажаме, кога треба да се повика на хуманост, да се апелира за хуманост за операција за некој детенце или така. На некој му е потребна крв, тоа е лавина. И тоа Фейсбукот знае да направи... Ние сме добар народ. Ние сме добар народ и хуман народ. Меѓутоа, Снежана, овие примери сега што ги кажав, се нека биде 10% за разлика од оние 90. Зошто лошото повеќе од доброто? Работата е што не постои начин како може да се измери што е по-коментирано или повеќе или помалку коментирано на социјалните медиуми. Не постои машина која што може да кликнем и да не извади проценти. Толку проценти е позитивно, толку негативно. И затоа ќе се навратам на она што го велам, какви сме во реалноста, а такви сме и на социјалните медиуми. А може би вие некој човек не можете да го видите или не можете според представата од поздравување да видите дали е позитивен или негативен. Меѓутоа, ако некој користи погрдни зборови во секојдневието и со своите близки, таа иста личност ќе ги користи и на социјалните медиуми. Заради тоа ви велам дека станува збор за тоа какви сме ние реално во секојдневието, особено со поблиските, такви сме и на социјалните медиуми. И тоа се случува. Не е само во позитивните примери само донациите, тука и ретвитни оброк, тука и донирај од срце, тука се и за работа е многу корисен. Апсолутно, има многу групи, има многу страни, има многу канали кои што навистина луѓе ги користат како позитивна иницијатива и покренуваат промени во општеството. Има и многу компании од помали до поголеми кои што ги употребуваат и користат социјалните медиуми да дадат позитивен. Па да, маркетинг, но повеќе во делот на општествената одговорност. Да. Заради тоа што да се покажа дека се и тие компанија која што се грижи за граѓаните, да. За граѓаните, да. За вработените, за ранливите групи. Тука треба да се стави фокусот. И тоа е клучното. Инаку, како што не можеме во секој дневието, знаеме во секој дом, во секој ресторан, кафуле, било кое место, што се зборува, така не можеме на социјалните медиуми. Односно, го гледаме само на делце што ни е нас достапно. Ако излегуваме во одредено кафуле, значи ние се дружиме со одредени луѓе на исти начин на социјалните медиуми. Го гледаме само тоа. Не можеме да измериме. Но останува фактот дека секој го носи тоа што го носи од себе, од дома, во душа, така речено. И останува тоа што се согласиме дека свеста, индивидуално, а потоа и целосно, треба да се менува, заради тоа што многу често го повторувам, тоа ќе го кажам и тука. Многу е важно да сватиме дека ако ги ползуваме позитивните аспекти на социјалните медиуми, тогаш ќе немаме потреба да дискутираме, речиси, воопшто за негативните. Тоа е како еден сат што се полни. Колку ќе го наполниме со наши искуства и знаење како се користат правилно социјалните медиуми, толку помалку ќе се плашиме од опасностите. Што ќе дозволиме да превагне, тоа ќе биде. Е, сега. Велат дека има неколку типови на Facebook корисници. Facebookот, нели сега, не, и другите мрежи, меѓутоа Facebookот го земаме како генерално нај... како нај, затоа што Twitterот е по друг тип на социјални мрежи, Twitterот се многу пократки профили, пораки. Скриени профили, никнеймови одат таму. Па не, на Twitterот се пократки пораки, нема толку простор за куцање, реферати, коментари и така натака, додека на Facebookот тоа е возможено, нели? И сега велат има неколку типови на корисници на Facebook. Едните се кои што се ги користат за пријателите. Има едни тип кои што се ги користи за да се информира, да дознае нови работи, има тип кои што ги нарекуваат воајери, односно не постираат ништо, гледаат што постираат другите. Не коментираат, ништо не ставаат. Така. А јас тука би додала уште неколку типови. Има луѓе кои што се тука са буквално само да шират омраза и да пецкаат и да подгреваат кавги. Преку лажни профили најчесто, нели, немаат идентитет, немаат сила да кажат кои се што се. Јас тука би додала уште два типа. Има тип, еден тип кој што буквално го искористиле моките на Фейсбукот, станале мокем профил, како сакате кажете, со милион следбеници, па тоа си го наплаќа на овој или оној начин. И тука ќе ги ставам новинарите, кои што буквално, наместо да мора да одат да работат на терен за да дознаат кој што случува, доволно е да ги имат ключните фигури на Facebook, па вестите се потоа... Така, вестите се потоа полни со Facebook статуси од кој кажал, како кажал. Кога ќе ги имаме предвид сите овие типови на луѓе кои што го користат Фейсбукот,
преовладуваат овие кои што се го користат за лична употреба, но тие се некако и најранливите од овие останатите. Па, ајде вака, да тргнеме со некако фред. Прво, сите сме заинтересирани за што се случува кај другите луѓе. Или така наречени воајери, како тоа што. Е, сите сме ние. Так. И на крајот на кришата, една од основните работи по која што се појавува Facebook и другите социјални медиуми, покрај дружењето, социализацијата, е всушност да дознаеме повеќе едни за други или пак да дзирнеме во другите животи. Кога не се случувало тоа, постоеле телевизиите и предходно, весниците, постоеле дзиркањата, жолтиот печат. Значи, сето тоа едноставно се рефлектира на новото време на користење на дигиталните форми. Значи, доаѓаме до тоа, сите сме, прашањето е само дали ќе споделиме или не. Затоа, на почетокот реков, дека од нас зависи дали ќе бидеме, како што другите сакат да знаат за нова година, кај сме били или на плажа, така и ние сакаме да дознаеме за нив. Затоа треба да споделуваме се што сметаме дека треба да се споделува, а не да се криеме и да бидеме на некој начин лицемерни. Ако бидеме отворени, ако градиме нормален живот, ако градиме нормално појавување, не прекумерено, не премало, значи ќе дадеме еден соодветен пример и ќе ја ползуваме користа од социјалните медиуми пред сдружењето, социализацијата и слично. Во спротивно ќе продолжиме да се давиме во лицемерие. Но мораме еве еден пример да кажам, доаѓа од соседството не од кај нас, од соседна Србија, кој што се распределени се раширени с целиот Балкан. За некоја госпоѓа што користи Facebook, која што напишала: «Драги мои пријатели, нема да сме дома од 21 до 28, одиме на одмор, сликичка нели од одморот и се враќаат станот». Во ред. Значи, тоа е едно од препораките што... Треба се внима. Да, што МВР и сите други релевантни органи ќе ви ги кажат да не откривате премногу приватност. Меѓутоа, како што вие не објавувате... Ве занесува. Да, да. Има ли црта некоја? Има црта. Цртата е кај секој од нас и цртата е во оградењето на свест. Значи, како што ние не пишуваме SMS порака до сите, дека одиме на одмор од тогаш до тогаш, како што не пишуваме мејл до сите, дури он out of office, само не сум тука, меѓутоа не кажуваме дали не сум на работа или дома. Значи, истото се случува на социјалните медиуми. Треба да учиме од тугите грешки, треба да знаеме дека основата е дружење и поврзување и ползување на размена на искуство. Сето друго е проблем. Другото, што сакав да ја кажам, апропо сите овие типови, вие ставете еден училишен клас, 30-35 луѓе, деца. Тоа се средношколци со различни карактерни особини, со различно воспитување, со различна експресивност во крајна линија. И тоа ви е една добра слика како меѓу вашите пријатели или меѓу луѓето корисници на Facebook имаш и најдете... подрски да, и помирни да. И така. Една кафеана, еден кафич, не е важно. Значи ставете еден театар. Значи станува збор за збир на карактери на луѓе. И добро е да сме различни, и добро е да сме сите поинакви, но за да учим едни од други што е подобро да преземеме позитивни работи. Секако постојат и негативности кои што затоа заедница треба да ги осуди, односно не само да ги осуди, туку и да покаже што е вистинското. Најголемата осуда доаѓа со покажување на што е она и како треба да се ползуваат социјалните медиуми. Јас конкретно никогаш не објавувам нешто на моите лични профили што не ме прави среќен или не сметам дека некого би требало направи барем среќен, но никако негативен. Тоа ми е мојата така водилка. Многу пати сум тргнал, човек сум, сите сме луѓе, сум тргнал да исплукам нешто, да избојам. Кога што те изревалтирало, нормално, да. И се враќам назад. Си велам, не. Заради... предизвикам лавина дупло поголема. А може и нема да предизвикам никаква лавина. Може пет луѓе, ќе ги предизвикам, уште 5000 ќе прочитаат. Ама зошто? Зошто да ги трујам сите нифи себе си? Ако имам нешто корисно да кажам како став, нека е критика. Во ред. Меѓутоа, лавина на негативности не нуди ништо корисно за никого. Јас овде би се надоврзала со Бојан. Сум приметила, јас пишувам мотивацијски статуси, инспиративни, се она што го работам, врзано за мојата професија. Кога јас ке напишам убав статус, знам да напишам статус дали денеска се заблагодаривте на се што имате. Јас не добивам дали двај коментари. Или... кое добро дело го направивте денес? Што наведете едно добро дело кое што денес го направивте? И јас ќе добијам едвај-три коментара. Ако напишам некој статус, ретко, скоро никогаш не пишувам сега со овие пустиве трујења, па ќе речам, се опуштив, која што навистина се каа, меѓутоа беше посилно од мене, сепак сум човек, голем так. љубител.
абе, која ќе напишам, значи, нешто поврзано со критика, тоа имате вие лавина. И лавина. И сега се надоврзува 10 души, па тој се надоврзува на следниот, па се јадат едни со други, па јас го бришам, па им викам етичките правила ги изместивте и норми за пишување на мој Facebook и го бришам статусот. Па после во инбокс, зошто го избриша? Нив тоа како да ги исполнува, како нив да име тоа задоволство. А зошто не пишуваат кога ќе напишам некој убав статус? Какво добро дело, зашто се благодарни денес? Еве, верувајте, ако одите на назад... Морам да бидам искрена, еве, бидејќи работам и од информативната страна на новинарството, нели, и на интернет, да. Честопати сум се довела во ситуација, токму ова што го говориш. Дали сакаш да бидеш коментиран, или пак сакаш да објавиш, ќе објавиш некоја вест која што е добра се, и се велам, нема, ко што велиш три коментара. Да. Меѓутоа, Снежана, сум приметила дека не коментираат на доброто, не значи дека не го гледаат. Не го значи гледа, дека не го читаат, ама не чувствуваат, не чувствуваат така, потреба. Да. А ако е нешто со критика, имате 200 коментари. Да. Е, сега работата е дали сакаме коментарите да не ги коментираат работите или сакаме да се надеваме, а да не знаеме, нели, пошто ова, дали ги прочитале, не можеме да знаеме, како што рече, не е мерливо. Јас исто бев запрепастена со една жртва, почината, не е важно, пост за почината жртва. Вие не знаете аз какви коментари считав. И некој ќе рече, која си ти да се плеткаш? Мислам, некој ќе рече, јас знам што мислат луѓето, јас доволно само да ги погледнам. Так. И понекогаш и на себе си велам, а зошто јас се мешам и сега да снимам апели, и која сум јас, стопати напоменувам, ниту сум Исус, ниту сум светец, ниту имам не знам каква моќ. Меѓутоа, имам моќ, се сметам себе си, дека имам моќ како единка, мојата работа е мотивацијски говорник, многу тесно поврзана. Кој сака да чуе, нека јас чуе. Напишав книга мотивацијска, со етички пораки внатре, со етички пораки од големиот Свети Климент, посланија, тргај се од лошот и прави добро. И за мене тоа све тесно поврзано. И сакам луѓето да не ме сватат кога ги снимам тие апели кои што тие видеа не спаѓаат во оние мој видеа, на вистина. Меѓутоа, јас навистина бев инспирирана и не можам да сватам на таков статус за почината душа да пишуваат луѓето толку неубави коментари. Така. Па, они цели приказни кој како некоја убил, не знам што се случило со починатата личност. Значи, нема, затоа викам, нема колективната свест, значи, нема обшта култура. Многу е страшно што ова го кажувам, меѓутоа на вистина. Кога ние живееме во држава каде што има масовни трујања на животни, тогаш можеме се да заклучиме. А од друга страна пак, знам дека сме многу добар народ и многу хуман. Меѓутоа, дајте овие работи да снимаме апели, да снимаме такви некои емисии, да снимаме видео. Јас кажав сите да снимат по едно видео, со апел. Дека, ама не допира до убиците. Зошто не допира? Може би ќе допре? До еден да допре е доволно. Мене ми е доволно госпоѓата што го избриша коментарот. Јас не се правам нешто. Јас, напротив, јас секогаш кажувам, јас не го кријам тоа. Пред 3 или 4 години, токму и јас сум била таква личност. Незадоволна од Министерство за здравство, незадоволна од нашите социјални услови, од социјала, гневна, од здравствено, кивна фонд, на се. Кивна, гневна, па на оние меморис ми излезе скоро некој статус од пред 6 години, не може, вау, да поверувам, што се сум пишувала. Меѓутоа, јас се променив. Јас сватив дека не добивам ништо со тој коментар, таков огромен статус, пон со гнев, каде што се надоврзуваат милион други, и мене ми се полни егото, и ми се полни егото, и што добива моментално задоволство и ништо повеќе. Меѓутоа, сватив дека треба се изменам, и јас се изменив. И јас сум човек, и мене ми доаѓа, сега скоро имав таков статус со критика, меѓутоа, каде што личност од моето соседство ми се замеша во моите приватни активности, меѓутоа, јас после одма го бришам. Јас не викам дека јас сум перфекција, меѓутоа, дајте да апелираме, или има случај каде што сега не собираат измет на кучињата, ги сликаат луѓето, и во рето тоа. Јас тоа го правам. Така. И ваму и таму. Нема црно и бело, Снежана. Нема црно и бело. Секаде има. Сликаат и ги сликаат луѓето и што прават сега? Ги сликаат луѓето и пишуваат статус со навредлива содржина. Ама јас апелирам пример за другите. Во ред. Ако сликајте ги. Ама не пишу каков пример ќе сте вие, ако вие пишувате статус пун со милион навреди и на тој статус се надоврзуваат 200 милиони, ева ако ви покажам 100.000 навреди.
Е, тоа ми беше поентата и не ме разбра. И на крај сите коментари ги избришав, затоа што осеќам дека не ме разбираат. Кога јас ако пишам дека не се разбираме, јас сум на една фреквенција, вие на друга, луѓето се вреѓаат. И не можеме да се разбереме. Е, сега, оно што произлегува од ова што го кажа Снежана и оно што јас го кажав претходно е дека оние луѓе кои што се ги користат социјалните мрежи за фино, како што кажа и ти, некогаш ќе посакаш да напишеш некој коментар, па ќе се повлечеш, чекај што ќе ми треба ова после тоа. Извинете, може да се напише критика. Меѓутоа се одбрани зборови. Да. Исто овие но луѓето се повлекуваат воопшто, тоа е дебата, но на луѓето што сакаат дебата избегнуваат воопшто да коментираат бидејќи се навјасани од овие кои што се полни со навреди. Готово. Е сега мака постојат две работи. Прво мораме да бидеме фери да кажеме дека овие појави и проблеми се секаде во светот. Не биде сватено дека говориме само за Македонија, значи ова е дебата, дискусија која што е секаде во светот, нели? Секоја земја зависно од демократскиот дебатниот капацитет, историјатот е на различно ниво. Па да, меѓутоа нели сето тоа зависи пред се демократската свест колку дебата и колку децени и векови се случувало тоа, но секаде постои. Социјалните медиуми се нешто кое што во исто време се разви секаде. Речи си во исто време, особено во развиениот свет и полуразвиениот свет, се развива со голема брзина и ги вади на површина сите проблеми кои што се случуваат, речи си секаде, секаде исто. Тоа е првата работа. И втората работа е, спомнавте, масовни трујања на живот. Значи, да не забравиме дека луѓето не само што пишуваат негативни статуси за тоа, туку се случуваат и многу повици. Работи. Повикува. Не само тоа, се случуваат повици за сексуално насилство, за повици се. За дискриминација на жени, други етнички... За хомосексуалци, за нации, етникуми, така. За се постои говор. Значи, тоа е едноставно нешто кое што се провлекува и јас би сакал да го сврстиме во тоа дека луѓе кои што се склони кон дискриминација, кои што се склони кон гајање на стереотипи, е нормално да го прават тоа во секој облик, бидејќи вие не може да сте да дискриминирате една категорија на луѓе, а за сите други да сте отворени. Тоа така. Ниту во теорија, да, ниту во пракса не постои. Да спомениме, да спомениме кога зборуваш за ова, не е толку наивно и безазлено оно што го правиме на социјалните мрежи, постои кривична одговорност за тоа, се што е напишано. И сега што нашиот народ можеби не сака некогаш по судови да се матка или се уште не е информиран дека за такви навреди или такви клевети, бидејќи не имавме примери каде одредени припадници на некоја етничка заедница во инбокс дури закана со смрт, закана ке те најдам каде живееш и така натака. Мислам дека треба да постојат филтри и треба да има санкции. Јас така мислам, сега не знам, санкции, тоа не е возможно. Санкции има, санкции има, законот е јасен, има, значи секој одредена... може да одговара за тоа што го напишат. Целосни се санкциите. Санкциите се целосни, ако вие се почувствувате навредени, склеветени, дискриминирани. Значи, сите оние законски одредби кои што постојат во позитивните правни прописи во Македонија важат. И има и неколку судски случаи кои што се случувале. Неколку во Велес, јавни личности повеќе надворот од тој град ни села Македонија. Новинари се тужеа за пресејување на Фейсбук, па изгуби едниот токму така. Треба да се докаже всушност дека навистина таа личност го направила тоа и дека е носител на тој профил, акаунт и слично, за да може да се донесе таа пресуда. И како се друго во правото, товарот паѓа да се докаже дека навистина некој има вина, а не обратно, прво да се оптужи, а потоа да се брани. А кога сме кај лайковите, односно коментарите, многу е важно да се изгради свест. И тоа огромен проблем имаат особено политичарите, но и другите јавни личности и компании. Чи што се лайкови, што се коментари. Да. Еден стап врз нашиот грб боли многу повеќе него 100 стапа по туѓиот грб. Значи има ситуации кога некоја јавна личност или компанија ќе објави фотографија, статус, што и да е на социјалните медиуми и ќе добие стотици илјадници лайков. Само еден или два негативни коментари. И многу често знае да се каже дека е тоа нешто неуспешно, лошо објавено и слично. Тоа е разбирливо, заради тоа што, пак ќе кажам, еден стап по собствен грб боли како 100 по туѓи. Меѓутоа, мора да се знае дека ако веќе мериме, а не е поентата да мериме, треба да сме луѓе и да се дружиме, се спојуваме и разменуваме мисли. И не да се мериме кој колку тежи во пријатели, во лайкови и така натаму. Заради тоа што знаете како. Денеска вредите еден број, утре не вредите ништо. Тоа е виртуелен свет, тоа нема врска со реалноста. Не, тоа е и реален свет, само што не можете да ги соберете на едно место тие пријатели. Меѓутоа, утре може да ве заборават. И такви примери има по светот милиони и милиони.
Значи, ние, сакам да кажам, дека мора да се изгради свест, дека ако веќе мериме, а не го препорачувам да, и лайковите се важни, и коментарите се важни. Предоставам дека Снежана ќе се сложи, дека од тие коментари, станува збор за луѓе на две раце или на четири раце, што може да се, да се изберат кои што коментирали и направили 200 коментари. Значи, не се тоа 200 луѓе, кои што ширели го... Да, истите луѓе се повторува, да, верам. Колку се повлекле и рекле, јас на овој начин не дебатирам. Да. Значи, не се чувствувам конформно. Да. Така што... Треба да знаеме дека говориме за појава што не е добра, тоа не говориме за мејнстрим појава која што е масовна и која што нели сите ние ја правиме. Така, сакам сите да се... ние сме одговорни, сите ние правиме грешки, тоа е неспорно, луѓе сме. Сите. Но а за вакви конкретни појави од широки размери со тешки последици, навистина се луѓе што се бројат во многу помал број од колку други. Ене, исто, извинете, ми замерија за протестите. Значи, добив коментари од една личност која присуствувала, па таа не била соодветна, па зошто била таа, па каде биле познатите, па пиши статус. Значи, не може мене никој да ми наметне што пишувам. Значи, тој што чувствуваше потреба да дојде на протестите, си дојде. Која сум јас да осудувам некој зашто не дошол? Так. Јавни личности не дошле, па таа јавна личност што била, па носела крзна, па вие не знаете какви пораки доби во инбокс, јас бев шокирана. Се претерува. Јас тоа и го работам и пак сум шокирана. Так. Јас се смеам, и сега гледајте јас како пристапувам, јас се смеам, пошто мене тој муавет ми е смешен. Значи, јас сум на таа фреквенција, јас сум, не знам, валјда во некоја друга димензија, и таков муавет мене стварно ми е смешен. Јас викам, па шо има врска, ја имам 6 бунди. Мене ме направија лом. Како јас сум одела на протести за животни, прво бундите ми се подарок, второ бунди не носам, стварно ми се дома. Ама трето, каква врска има бундата со љубител на куче? Со кучи. Да. Се потепав, болна бев, некам да се жал, мислам да кукам, не сум тип што кукам, него сакам да ја кажам мојава страна. Значи смрзнав, не можев да се стоплам до ниедно време на сите телевизии, имав таков порив во себе и сакав додам. И никој не кажа, мислам, од овие ликови што ми пишува, многу ми пишува и комплименти, меѓутоа они не го гледаат доброто што сум го направила, него гледаат, не знам, ногиат нешто. Ама каде, кој им дал на било кого такво право? Ја се смеам, зошо се смееш, ете ти се смееш, да, и гледате дека тука... Ќе ве прекинам, немојте да се лутите. Значи, не можеш да не се лутиш. Не, јас работам со социјалните мрежи, не може да не ти влијае. Например, никој не прашува кога немаш работа, како ти било и така. Никој не се понудил, ако имаш работа, сите и се не први да се... Ја нападната, знае така, значи знам разбирам. И лично. Муабетот ми е најголемата болка или справување со овој процес, и кажете во ред, не го споделувам истото мислење. И толку. И толку. Тоа е најголемата болка. Ако вие се вежештите, значи не во студио ово. Значи почнате да го пишувате, да само разгорувате дебатата, всушност заспавајќи се со еден или двајца луѓе, а оттргнувајќи од дебатата и лјаднеци луѓе. Така е. Бојан, никогаш не ми се случило да се разгорам, почнувам, се обидувам нели да ја доведам. Кога ќе видам дека не може, јас престанувам, но ми останува грудката, значи нормално. Горчината. И сега кога јас која што знам да се носам, сметам за себе дека знам да се носам со тоа, ми треба сад, време, два, како ли е на децата? Сакам да се вратиме за тоа каков пример им даваме на децата. Меѓутоа, мора да одиме на краток блок реклами, должи се спозорите, па се враќаме назад во студијата. Назад сме во студиото, говориме во оваа емисија за Facebook омраза, јаки зад тастатура. Говоревме за тоа дека секакви има на социјалните мрежи, дека некој дури ќе се покае, може би, кога ќе напише таков лош статус, се случувало и тоа, да увиди колку... Убаво е да не, се покае. И тоа убаво е да се покае, нели? Меѓутоа, она што морам да прашаме, каков пример им оставаме на тој Facebook, има и деца. Тие коментари може би да ги читаат и деца. Сум била сведок да видам група на дечиња, кои што силни заедно се земаат за право да навредуваат друго девојче. Да. Јас тогаш мојата внука ја повикав и реков, ти направило ли ова девојче тебе нешто? Не, да одиш и да се извиниш. И тоа за нешто безазлено, за некоја смешна работа, или детска работа. Меѓутоа, ова веќе не се детски работи, а овие деца ни се и на Facebook. И како ги учиме? Јас, мојата внука ја видова таа ситуација, можев да ја подучам. А на Facebook не знаеме децата што се не читат и што се не гледат. Така е. Нели тие детски проблеми во нивните очи се најголеми и веројатно не се така безазлени. Меѓутоа, она што е денеска факт
е тоа дека децата се раѓаат со мобилен телефон. Да. Значи, уште како бебе се пушта музика, се пуштат YouTube канали. Игрици. Па, како бебе, повеќе да речам за преспивање, за смирување, односно за уживање во музиката. Понатаму веќе почнуваат да растат со игриците, со YouTube. Збруваат англиски, цртаните, како да се од Англија. Да. Па понатаму почнуваат со Instagram, со Snapchat. Че едноставно зборуваме за едни сосема нови и сосема различни генерации од оние генерации кои што сме биле ние. И тоа е клучно, прво, што може би звучи така е, меѓутоа не сме го прифатиле како луѓе. Се уште не го прифаќаме и како родители, и како возрастни. Помалце ли повеќе моментот дека овие генерации живеат кинат? Меѓутоа, Бојан, кога мене некој ќе ми упати 10 навреди, јас како возрастен човек можам да се носам со тоа. Сме имале примери, не во Македонија, за среќа, не дај Боже да ги има во светот, каде што 10 навреди на Фейсбук на тинејџер го довеле до... Еве денеска има ситуација познати од геймер, односно влијателен на социјалните медиуми, Логан Пол објавува видео во кое што известува и дава слика од самоубиство во Јапонија, и тоа е сериозна тема. Тој е следбеник на стотици илјади, милиони млади деца и млади луѓе. Би требало да внимава што објавува. И апсолутно, тој потоа снима видео и се извинува. Значи, зборува... Ама имаше и убиства во живо. Да, имаше и такви, да. Да, тоа беше, тоа е страшно. Тоа беше претходно, но за конкретниот случај се зборуваме за човек 95-та година роден, кој што има големо влијание заради тоа геймерство и заради сите тие работи. Значи, апсолутно е така. Бевме многу сведоци за темата на сосиниот кит. Апсолутно. Играта така. Која што беше од Русија, соседството и слично, која што за жал доведе некаде до последици. Меѓутоа, јас сум во ситуација многу често, речи се секоја недела, иако тоа не ми е вокација и професија, со блиски луѓе, со познаници, да седнам и застанам и разговарам на оваа тема. Две работи би ги издвоил како клучни, што им ги кажувам и се надевам дека ќе бидат корисни и ги слушнат и сите гледачи. Значи, прво е тоа дека правилата за интернет во едно семејство мора да важат за сите. Ако му мислиме добро на собственото дете и ако сакаме да воведеме ред во користењето на интернет, да не дојде до прекувремено, мора да воведеме ред и на самите себе си. Така се гради авторитет. Не може да користиш интернет, а ние седиме на телефонот 24 часа. Копија се децата, користим. Само тоа што е, тоа е првата работа кога се креираат тие правила и кога се воспоставува авторитет во делот на интернет и социјалните медиуми. Втората работа е од она што многу бегаме, а тоа е дека родителите мора да знаат многу повеќе од децата кои се трендовите на интернет и на социјалните медиуми. Ако вие сакате на вашето дете да му станете авторитет како и за други работи, да ви консултира вас, мора да бидете информирани. Ако ви спомне Snapchat и вие велите, не ме замарај, нормално дека одговорот за Snapchat ќе го бара на други места. Тие се некои работи кои што првенствено треба да се прават, а понатаму, како што социјалните медиуми се наша рефлексија, а така и децата се наша рефлексија за однесувањето со социјалните медиуми. Во право сте, ако ние повнимаваме како се однесуваме и знаеме дека сме пример за нашите деца, тогаш ќе бидеме многу со по... Да, ако детето види дека неговата мајка коментира со погрдни зборови, ќе мисли дека така треба. Ја се надевам дека моето дете ме кара дека на Инстаграм не се ставало толку многу слики. И во право е, те гледаш. Да, јас се надевам дека мојата внука која што е во студиото вечерва со нас ќе излече поука од сето ова што го говори. Мене таа е гуру за тоа. Значи, она е 16 години. Некогаш се и помни од нас. Некогаш се и помни од нас. И многу се смеам на таа тема. Вика, не се става долго слики. Една и толку и многу ми е. Мене тоа смешно. Ја прашувам. Како се стават повеќе слики, не знам. Повеќе знаат од нас. Факт да, е дека повеќе знаат. Да, и си ја прашувам и си ми кажува. Е, на 16, само што на 16 години ќе знаат многу работи повеќе од нас. Меѓутоа, ако во пораниот раст и развој знаат повеќе од нас и не ја ставаме темата на маса и не ја... ќе направиме грешка заради тоа што ќе го барат одговорот на места каде што не знаеме дали ќе го најдат вистинскиот или ќе дојдат злоупотреба. Така. Она... Сакам да кажам дека се зависи од домашната култура и од личното домашно воспитание. Но знае да понесе и... Знае да понесе, меѓутоа сметам дека родителите треба да ги контролираат своите деца. Јас тоа го правев. Еве, сега, морам да ја споменам еден немил настан, ќе го кажам и како пример, однапред се извинувам што го споменувам, затоа што вакви работи никогаш не сакам да споменувам, меѓутоа
мора некој што се каже за да се излече поентата, пред неколку години, икс години во Македонија, се појави мода младите да снимаат видеа во кои што ќе им поставуваат врсници прашање или помали од нив, на кои што овие ќе им одговараат да ги споделуваат искуството и се случи еден немил настан. Јас за тој настан ги обвинувам возрастните, ги обвинувам новинарите, не го обвинувам девојчето, кое што одговараше на прашање видео со лик, со име доле, за незиното прво сексуално искуство. Се работеше за малолетно девојче, 14-15, нема факете за збор колку години беше. Она што беше лошото во тој момент е што тоа видео, како еден пример колку ни е расипана младината, го објави еден медиум, го објави друг медиум, го објавија видеото воопшто незаматено ликот на девојчето. Тоа се расшири како ни социјалните мрежи. Што ми е прашањето? Кога ние во нашите генерации ќе направивме белја на училиште, срамотни го знае 10-20 да. Луѓе од класот, да речеме, од одделението. Сега овој срам оди низ цела држава, оди пошироко. Кога нешто ќе ти се случи, ако тоа излезе да отиде јавно, нема назад. Разликата се појавува во тоа што ако пред 30-40 години тоа што на националната државната телевизија ќе излегло, тоа било срам или пофалба, но имало нели уредник, уредници кои што тоа контролираат. Денеска секој има можност да има свој медиум, говориме за социјалните медиуми. Секој профил е медиум. Своевиден медиум. Дури имате медиум, односно профили, акаунти што се почитани од некои медиуми и обратно. И тоа е реалноста која што постои денес. Меѓутоа, не смееме да генерализираме, затоа што ќе отидам јас и чекор понапред со примерите. Значи, имаше период во кој што имаше објавувано и многу клипови со порнографска содржина од училишта. И ние добивме впечаток дека тоа е масовна појава во основните и средните училишта. Но исто така, во тие моменти се запрашавме, но Бојан се запрашавме дали ние воопшто знаеме што ни прават децата и дали воопшто генерациите некако се понапредни. Оно што ние го правевме во трето одделение, трето одделенците сега тоа им е во градинка. Родителите не им обрнуваат внимание на своите деца, многу брзо темпо живееме и на вистина сметам дека треба повеќе да им се обрне внимание на тие деца. Неспорно. Меѓутоа, тоа што за нас било трето одделение, за нашите родители било во петто одделение. Так, тоа е неспорно дека има некој процес. Меѓутоа, кога ние ќе генерализираме дали гледа што се прави по школиве, е нешто кое што не води кон решение. Да. Чи ние осудуваме... Не е точно дека се прави по сите школи или така. Јас сум убеден дека не е точно. Случаи. Заради случаи. Тоа што вие не можете врз основа на три случаи, тука и во соседството да кажете дека сите деца се лоши, невоспитани и така натаму. Нити можете да генерализирате, нити ќе направите добро ако генерализирате. Значи, Бојан, дали е тоа поука? Ако еве децата ги гледаат тие лоши појави, гледаат што може да му се случи на некој, некој што веќе му се случило. Дали може би ќе се запраша, чекај, нема да објавам јас ваква фотографија затоа што оваа девојка после тоа ја ставиле на порно сајт. Дали може би и тие клипови на еден начин се и едукативни на децата што може да им се случи, не знам. Превентивно плашило заради тоа што укажуваат на некоја појава која што може да се случи, заради тоа што има луѓе кои што во своето обкружување виделе со какви травми се соочуваат децата. Ќе повторам, развојот на социјалните медиуми е многу брз. Развојот на интернетот, компјутеризацијата се многу брзи и треба многу простор за сето тоа да се свари и да се прилагоди. Ништо не е различно освен медиумот, ништо не е различно освен употребата на дигитални средства, меѓутоа мораме да ги прифатиме. Ние како луѓе генерално не прифаќаме дека постои дигитализација. Ние како луѓе не прифаќаме дека децата денеска одат на курсеви, дека одат на вежбање во сали, во ограничени средини, дека одат на тренинзи и велиме ние како си игравме. Во ред, ние убаво си игравме. Денеска е друго време. И децата повторно спортуваат, децата повторно учат јазици, децата учат музичко, значи учат се. Значи го имаат децата што го имаме ние, но во една друга форма. Така. Значи ние трчевме до библиотека да земеме белешка за авторот. Денеска децата или родителите си нуваат белешка за авторот на интернет. Така. Ние трошевме милиони едно телефонски разговор, па двојник или не, па фаќање автобус. Чекаш комшијето да го спушти телефонот, така. За да знаеме што се работело овој ден на училиште или овие два дена кога сме биле болни. Денеска децата имаат Viber група. И сега дали ова негативно?
Не, ова е позитивно. Меѓутоа, негативности се кријат. Се крие ли порано негативности, ние кои сме се качили во автобус? Треба да ги учиме децата да препознаат и да ги освојат. Да биде со граница, така. Да не биде... Значи, ние кои сме се качили во автобус порано, постигнале опасности. Значи, тоа е факт. Порано немало мобилен телефон. Ние денеска ако не го носиме со нас мобилен телефон, ако не се кренеле на достав, ама ние се плашиме дека се случило нешто. Да. Зарем повеќе, се извинам, зарем повеќе опасности има денес со мобилен телефон на секој ќоше, од порано каде што со 10-20 сати не се знаело некој, не, не мора дете, так, човека е, дете може би саат, два и така натам. Сакам да кажам, се исто, меѓутоа времето, дигитализацијата е различна. И треба да се прилагодиме, прво да го прифатиме, да се едуцираме, да ја менуваме свеста и така ќе мислиме добро на нашите деца и ќе направиме промени. Така е. Тежна вела дека и во новинарството тоа важи, но тоа е една човечка особина, дека добрата вест не е вест, лошата вест е вест. Меѓутоа, јас морам да кажам дека во светот има милион примери каде луѓе како тебе, мотивацијски говорници за различни области, имаат свој YouTube канал. И еве ќе дадам еден пример на буквално девојка жена која што едве врзувала крај со крај во Сан Франциско, работела и не била ни вработена кон обрка, туку кога ќе ја викнале, кога имало малку повеќе работа, едве врзувала крај со крај. И еве најбаналниот пример ќе го дадам, почнала да прави видеа како да ги подучува помладите како да се нашминкаат, да не си го пропастат лицето, да се, значи обично, тутор... има тутор... секакви значи, на YouTube. Ете, денеска има YouTube канал кој што има над 7 милиони фоловери. Америка е голема. Ние сме далеко тоа, нели факт, лесно е таму 7 милиони да направиш. Меѓутоа заработува од сериозни пари, живее во вила во најлуксузниот дел во Сан Франциско сега и заработува од тоа. Тоа и е сега работа. Супер. Ти имаш YouTube канал, ама? Мојот нема, ама, знаете како, јас кога почнав со оваа работа, постоја многу луѓе кои што ми вика секогаш постојат во било која работа да почнете, посебно со работа која што е нова. Многу луѓе уште не знаат што тоа значи кај нас. И многу луѓе ми вика, ма не можеш, па ние сме Македонија. Јас докажав дека јас можам. Јас сум горда на своите... На тоа година и пол наназад време. Какво било, јас и знам. И какво е, јас и знам. Меѓутоа, задоволна сум и пресрекна што имам толку семинари, толку работилници, толку предавања низ Скопје, Охрид, сите градови низ Македонија, што јас навистина докажав дека може во Македонија да постои и да обстојува мотивацијски говорник. И напротив, јас правим и обуки за мотивацијски говорници и сметам дека во секој град треба да има барем минимум по двајца. Ние не учиме на ништо лошо, ние не снимаме лоши видеа. Ние снимаме убави видеа, со убава содржина, со тоа да секој свати дека треба да почне да работи на себе и собствениот раст и развој. Тука не гледам ништо лошо. Наместо да се става содржини од не знам какви, бидејќи обседнат македонскиот народ со политички емисии, наместо да пуштаме и гледаме политички емисии, дајте да гледаме некои убави мотивацијски видеа за љубовта кон себе, колку треба се почитуваме, за благодарноста. Да научиме нешто. Да научиме нешто, да се себе спознаваме. На децата повторно ќе спомена мојата внука, јас гледам што гледаат на YouTube постојано, и малата и големата. Има и за деца, снимаат детски мотивацијски. Значи, они гледаат видеа од девојчиња, тинејџерки, кои што ги учат како да направат од тегличка бродче и така натака, нели сега. И подароци за роден ден, многу така, учат. Слушаат со око корени очи, значи сакаат децата сакаат. Да научат да, нешто ново. Сакаат и така што во нашата држава многу мина ке речат, е, и твојот YouTube канал кој го гледа, јас го снимам затоа што ја знам дека го гледаат и тоа се гледа, колку имам гледаност, имам околу 10.000 гледаност до сега вкупно. Меѓутоа, јас не се преоптоварувам со бројката. Јас знам дека ова е Македонија, јас сум свесна дека сме 2 милиони народ. Колку сме, толку сме, така. Колку сме, толку сме, меѓутоа за се треба трпение и време и многу е важно да го љубите тоа што го работите. Без разлика дали имам 300, 200, 500 или 1000 вјувс. Так. Најмногу имам вјувс на тие лајвови кога одам на Facebook, така што постојат е, сега, луѓе вториот... заради нив постојам. Така, ова прашање има и подпрашање, ќе се вратам, меѓутоа пред тоа подпрашање. Ајде, Бојан, колку ние знаеме да го искористиме моќта на социјалните мрежи, на YouTube, но за ова еве што го говоревме, или колку сме од оние земји кои што буквално само ајде, значи, ја пуштаме под вода, наместо на вистина моќта да искористиме? Ако генерализираме, ние не веруваме.
правовомоќта на социјалните медиуми. Да, блокада имаме. Имаме една чудна ситуација. Од една страна ги сметаме нешто многу моќно, а од друга страна не сме спремни да вложиме во нив. Никако луѓе, никако компанија, никако политичари и слично. Едноставно имаме многу чудна ситуација и веројатно тоа се должи на стравот дека може да се случи масовизација, немање на елити и така натаму и така натаму. Јас би сакал малце еден пример практичен да дадам. Значи, еден историски раст, повторно. На почетокот постоел печатот, па се појавило радиото, па се појавило телевизијата, па пред десетина години се јавуваат социјалните медиуми. Значи, нити радиото го укинало печатот, нити телевизијата, радиото, нити интернетот, ќе укине сите овие медиуми на нас. Е, ги намали нивните влијанија, Бојан, мора да бидеме реални. Ги намали нивните влијанија, само на оние што дозволија и не се прилагодија на новото време. Значи, ако на телевизиите, на почетокот се читаа вестници во утринските емисии, во контактните емисии. Так. Сега се чита се правиш статус. Интеграција. Сега се читаат и нема толку вестници, тоа е едно. Да, и второ, постои цел поим, цело истражување, цела наука од Америка наваму, што се нарекува Social TV. Так. Значи, интеграција на телевизијата и социјалните медиуми. Значи, само медиумите кои што ќе се интегрираат, ќе го прифатат тоа, че немаат во наводници се согласувам со тебе. Во Соединените Американски држави и останатите западни земји, тури самите медиуми телевизии, веќе го признаваат поимот граѓанин новинар и признаваат дека преку социјалните мрежи, преку интернетот, значи се добува многу пореална слика за било кој настан кој што ќе се случи во светот, затоа што сите веќе закачуваат видеа, постираат слики, а не се остава тоа во раците на еден репортер кој што може би ќе искриви вистината некогаш или нема да ја каже, или сега некако вистината поизлегува, но и злоупотребата. Да, многу се злоупотребува. Само едно нешто би сакал да дополнам. Работата е што граѓанското новинарство се однесува на тоа дека социјалните медиуми едно од одликите, освен во насочна комуникација, комуникација во реално време, едно од одликите е всушност брзината со која што патува информацијата. Да. И тоа не може никој да ги замени новинарите и уредниците. Филтер мора да има. Не само заради филтер, заради тоа што сите аспекти, сите агли може да ги направи само новинар, новинарка. Значи не може да ги направа, така, да ги направам јас сам, како личност. Човек кој што е пренел веста или нешто пред моите очи се случувало. Впрочем, човекот за кој што детево, младиот човек за кој што зборувавме, Логан, Пол, денеска се правде или кажува дека тоа се случило тука и тој ја пренел веста. И дебатата е всушност како влијал врз младина. Дали никој, смејал, дали никој требал, дали влијал, да. Дека он видел вест и тоа е вест. Меѓутоа, како влијале темата. Значи, колку и да има слики, статуси, мислења и така натаму, на медиумите тоа има возможност само да имаат многу повеќе извори, многу посопфатна сторија и многу посопфатни прилози кои што ќе ги има. И мислам дека има и олеснето на новинарите. Да, во голема мера, јас ти признам. Многу олеснето и отежнато. Да, и отежнато. Многу треба да прочитате. Многу треба. Буквално си врзан за тоа, затоа што... Порано се истражуваш, сега имаш Facebook, отвараш, се знаеш. Да, меѓутоа, порано, еве, слободно ќе кажам, ако и работата на новинарите, освен за некој голем настан, беше до толку и толку часот, сега нема. Сега, ако нешто се случи, излегува на интернет, мораш во истиот момент да го имаш и ти, инако си доцнеш, да. Еве, примерот со Турција, пучат во Турција, нашата телевизија, пред да ги заврши последните вести, останавме до раното, рано наутро, затоа што сите социјални мрежи, сите медиуми бруеа за тоа што се случуваше. И примерот со Ердоган се обрати лайв. Лайв се обрати преку социјалните, преку Скайп. Така е. Скайп и социјалните мрежи, токму така. Затоа што се друго беше затворено и окупирано. Најбрзо, најбрзо. Преку Гугл можете. Значи, најбрзо стигнува пораката до многу луѓе. Е, сега, што ми беше подпрашањето, Снеже? Факт е дека многу на Запад, овие видеа веќе отидоа и во класична комерцијала. Значи се прават тие видеа, за да некои видеа... За кој? За мотивацијски? Сами, не само мотивацијски, воопшто. Светот сам ги видел, сами се расшириле, сами почнале да носат пари. Имаше пример со еден татко на наследство кој што го снимал својот син Давид, после забар, после анестезија. Да, и видеото поради некоја причина се шири низ цел свет, има многу гледања, има многу пари. Така. Меѓутоа, после тоа тој самиот кажува дека сакајќи да го достигне тоа и сакајќи други родители
да го достигнат исто за тоа, да станат милионери преку ног поради клипче од децата, се и се што има. Знаете како, вака ќе ви кажам. Една смешка малце, се насмееме, дека е нели нова година. Јас снимам мотивацијски видеа и сега пишувам, нели, сега не ми текнувам, имам безброј. Да речеме за тугите мислења. И не знам, снимам и вака во разговор со многу, луѓе и доаѓаме со многу колеги пред се мој, од Србија, најмногу Хрватска, од Балканот, и доаѓаме до еден заклучок, а тоа е следниот. Ако снимаш некоја глупост, е тогаш ќе бидеш врв. Значи, само глупост. Значи, било каква глупост. Ова го кажувам за таткото со снимањето детето кој што било под анестезија. Има многу по... Има смешни, так. Па тоа се се глупост. Зборувам за оние што се глупост. Овде не го ставам на видео кое што Елен Дедженерис ја викна девојчето што пееше таткото кој што го снима, нели, 3,5-годишното. Да, да. Тука тоа не спаѓа. Меѓутоа, има такви глупости кои што се толку гледани, што на виздина. И некогаш така викам, па дајте да снимам мотивацијско видео, па да играм и балет, и знам дека ќе е најгледано. Так. Никоја таква работа. Ама, е, тоа е. Ако направите некој такво клипче, да ќе биде најгледано, ама тоа е врвот. Врвот. И после тоа немаш. По тоа нема ништо, Бојан, ништо што ова може го да потпрашав за ова го прашав затоа што имав подпрашање. Логан, кој што го спомена, да не ги играл игриците толку добро, не би го имал тоа влијание кај луѓето. Дали може би некогаш треба да отидеш на страната на глупоста за да ги добиеш луѓето, таков, за потоа да можеш да влијаеш? Каде е границата? Тука прашав. Многу е... Знаете, има ли джајлбу? Па нема джајлибу заради тоа што прво и основно игриците се составен дел од сечие детство. Значи, мај една повозрасните во ова време на компјутерот. Океј, јас себе си ќе се ставам тука, ама говориме ради времето, ради можностите, распусти, чуда и така натаму. Значи, игриците се составени, тие еволуираат од оние. Од Тетрис? Тетрис е веќе понапредна. Има сега игрици кои што од игрици во песок, во трева, па нели преку ние не лути се човече. Фарми, не лути се човече. Па стигнува до Facebook, YouTube игрици. Значи тоа е нешто кое што е тренд. Мрежни игрици. Мрежните беа пред. Значи тоа е еден тренд кој што се случува, кој што се следи. Едноставно луѓе ги забележуваат, ги прифаќаат. На крајот на гриштата со дигиталната ера имате многу млади луѓе по светот кои што се обогатуваат брзо со добра идеја, кои што стекнуваат. Имаме ни одличен пример, компанија од Македонија Final Frontier Games, која што преку Kickstarter платформа има промовирано две игри кои што се, нели, игри од типот на table games, не знам како е сега во моментот преводот, како кој што табла што се играш, тие со двајца. Да, не со двајца, со повеќе имена. Не лути се човече, монопол, ама што се, Rise to Nobility и другата во моментот не можам да се сетам како се, Cavern Tavern, кои што ги продаваат буквално низ целиот свет, за кои што геймери, луѓе навистина даваат големи пари да ги купат, зошто е тој тренд многу добар, заради тоа што луѓето, но и фамилиите преку тие игри, наоѓаат оддишка и пауза од дигитализацијата и брзото темпо на живот. Да. Седнуваат на маса, разговараат, играат и се забавуваат. Ние малце тие некои работи ги забораваме. Еве ви еден одличен пример, кој што се случува и потекнува од Македонија. Сопругот и сопругата од Словенија, исто пример кој што имаат велат некои корени од навака, Talking Tom, кој што е светски... Се што е продуктивно, так. Зашто да не? Се што е носи резултат. Е, сега, само ќе ви дадам две пак историски развој, чисто за да дојдеме до поентата дека се е исто, само е на различен медиум и во различна ера време направено. Значи, клипчето од детето со анестезија. Значи, кое што, нели, велиме да се обогате слично. Не забравите, дека 90-тите години постоја најсмешни видоинсерти. Да, имаш емисија така. На МТВ, ако не се сеќавам, ако добро се сеќавам. И кои што... Касети навистина, се праќа во... Се праќа касети, каде што децата паѓа на глава и така натаму. Сега, кај е разликата со снимањето детето на анестезија? Со анестезија денеска? Да. Значи, тоа дете што ја прати касетата на најсмешни видеоинсерти може би доби награда, ке каригирамо, 1000-2000 денари, а овој човек заработува милиони 5 години по објавувањето на видеото. Добро, но веројатно и во тој момент... Глобалноста малко е. Глобалноста, па огромна, не знам точно бројката, меѓутоа милиони. Имаме и луѓе кои што нели објавуваат на интернет лажни вести, кои што заработуваат 10.000 евра, меѓутоа веќе се води... 100.000 евра, ке те поправам, Бојан. 100.000 милиони. Едни
едниот Кумановченец кој што има пријавено во управата за јавни приходи има 800.000 евра платил данок. Така беше, значи 2 милиони и нешто заработка. Па види сега. И Facebook и Google и така. Само сакам да ви кажам дека тоа е еволутивниот пат, така. Само што се наоѓа начин да се капитализира. Второто беше споменато истражување денеска со медиумите. Значи порано било покрај секојдневното истражување, библиотеки, енциклопедии, а други работи, сега, Википедија. Денеска интернет, Википедија, но и интернет и социјални медиуми. Да, генерално. Меѓутоа се стои на располагање и повторно вие времето треба да го потрошите да истражите. Така, мене ми се апсолутно од корист тоа што се има, бидејќи многу книги што ги нема во Македонија, ги наоѓам онлайн. Не, многу работи ќе се врати на тоа, многу работи за кои што вака не би помислил да ги побараш и да ги истражуваш, кога ќе ти излезе на Facebook, еј, што е ова, па може веќе се заинтересираш. Дајте, тоа велам, дајте да го користиме позитивно, во позитивна насока. Да, ова се позитивни работи сега што ги говориме. Да не правиме говор на омраза, да не пишуваме статуси со повикување на, не знам, од ниски, најниски има филтрација. Ќе се вратиме, Снежи, има филтрација затоа што никој од тие што на тој начин го користел Facebookот, ја нема активно влијанието, ги имал можеби моментно, но па нема, се вратиме. Не го респектираат народот, знаеш што е квалитет. Значи има филтер сепак. Се враќаме назад уште еден блок реклами, па се враќаме во студиото. Назад сме во студиото, говориме за Facebook омраза, јаки зад тастатура. Еве ќе се навратиме сега на ова што е од емисијата. Рековме дека филтер сепак постои. Народот може да биде понесен, корисниците на социјалните мрежи, интернетот може да бидат понесени од некој говор на омраза, нели да има многу кликови, лајкови. Меѓутоа сепак некако јас еве немам некој пример на некој толку негативен човек што останал да има влијание, се филтрира некако? Се филтрира. Јас овде би напоменала што значи колективна свест со еден пример. Значи, сакам да доловам на гледачите дека кога нешто ќе тргне и кога ќе некој пише некој статус со критика и со навреди, од најниски навреди, тоа се емоција од најниска вибрација. Значи, го пишуваме, како рече Бојан, тоа какви што сме и во реалниот живот. Значи, ние го пишуваме тоа што го чувствуваме. Значи, госпогијата која што напиша будала, како беше болесник, се извинувам, незин збор само цитирам, за некоја мајка што родила дете, само го искажува незиното внатрешно моментално чувство. Вибрација значи емоција. Значи, меѓутоа, Билјана, таа жена, Снежана. Се извинувам, Снежана, таа жена, во моментот, може би дошло така да го напише. Ама од каде е дошло? Многу случаи има кога ќе отиде ентерот, да се прати, ама, да се покоја, да не би го... Откаде и отишло? Тоа го прашувам. Што е тоа што не понесува јаки за тастатура? Јас ќе ви кажам, заради тоа што тој термин го користи, не го смета како навредно. Е, така, да. Тоа е она рефлексија во реалността. Значи, вие не го чувствувате, бо, тој не термин не дека е навредлив. Тоа вие секој не вие. Да. Значи, што, кои фрази ги користите, тие ги правите, се извинам. Овде сакам да напоменам, значи, за колективната свест. Значи, затоа велам, секој треба да работи на себе, за да направи промена кај себе. Тоа е исто со примерот, бидејќи актуелно ова со кучињава, уште ми е така свежо во мозок, околу измет собирање. Истото го велам на мојата керка. Значи, се треба да почне од нас. Значи, нормално, јас имам две кучиња. Значи, како сега, ај, овие ќе ги критикуваме, ќе ги сликаме и се смеам со керка ми кам дај да не бидеме сликани. Значи, веќе и на шега така, одиме. Така. Меѓутоа, на вистина сметам дека секој од нас треба, а не? Е, па никој сега не собира, сега ние ќе собираме. Значи, не. Мора се почнува од нас. Да. Значи, ако правиме, ние ќе прават сите, ќе влијаеме на тоа и така натаму. Колективната свест да се измени. Колективна свест е она кога одите на надпревар, а фудбалски да речеме, не знам, на некој Реал Мадрид, ајде, и не сте заинтересирани, лично јас не сум некој љубител, и сега седам. И таму од самата навивачка еуфорија те понесува. Е, тоа ви е исто. Истото се случува. Филозофија на маса. Така ви да, рекле... и тоа колективно, и ти си понесен во таа еуфорија. Исто и на овие мрежи. Се понесуваат луѓето. Но вие бирате на која трибина ќе седнете. Е, така. Пошто има и неутрални трибини. А има и најнавива. Сите навива, сите, и тоа има самата и најобнени и помалку. Сепак изборот е наш. Многу е интересен, е примерот, например, со собирањето на измет кај домашните милиници. Да. Факт е дека пониска е свеста како и за се генерално. Некој ќе каже, например, треба казна и слично, сигурно казна има. Мора. Не, ама тоа постои некаде пропишувам. Јас мислам дека треба да има награда.
Јас сум поборник за таа филозофија. И еве социјалните медиуми може да биде тука добар начин да компании или ентузијасти се соберат, бидејќи знаеме дека секаде во светот од тие измети се прави гориво. Зашто да не мотивираат да луѓето направат нешто и ги вклучат за нешто многу корисно. Ама драг Боја, ние живееме во држава каде што не се само извинете, значи супер. Меѓутоа ние живееме во држава каде што не се колектира ѓубривото. Не, ѓубривото. Значи јас одам во Италија, јас морам да внимам кај фрлам кеса, пластика, кај фрлам. А дома да не внимам. Како ние не ние тоа го немаме основново, ние немаме стационари. Мислам, горива. Не, не, Бојан, убаво е ова. Убаво е ти што го велиш ова. Меѓутоа, од моето искуство во оваа наша земја досега, ако нешто требало да профункционира, профункционирало само кога не удриле по джеб. Е така, ама и така е сегде во светот. Но хаосот во сообраќајот се уште постои во Скопје и покрај високите казни што беа воведени пред многу години. Да, но многу луѓе кои што пред година дена не ставаа кајши, сега бога ми ставаат од кога беа удрени по 20-30. Само санкција, со санкција има резултат, ништо друго. Дека дел од луѓето ставаат, меѓутоа било која снимка од одозгора ставете, сообраќајот не е решен. Не секога, јас се сложувам дека санкцијата мора да постои, тоа го кажав. Санкција за изметот постои. Да вижте, јас како ќе се уплашам ако не соберам некој да не ме пријави. Да не се казни нешто. Да. Добро, меѓутоа држи ова твоето дека да и наградата може што да е. Сакам социјалните медиуми добри. И некој можеби ќе има идеја и ќе ја пласира преку социјалните медиуми, ќе отпочне стартап. Така. За собирање на измет, независно што ние не рециклираме стакло. Например. Значи од некаде ќе се почне. Тоа е супер идеја. Сакам да кажам затоа ако се фокусираме на позитивните позитивно работи, да ги користиме социјалните мрежи. Ќе најдеме дури и за работувачка. Така. И да не шириме говор на омраза. Јас не напоменав, а сакав околу овие политички наши контрасти, јас ги викам проблеми, ајде и така натаму поделено општество, предизвици, да. И кога не си определен ќе те определат. Да, зависно од ставовите. Од секогаш јас не се мешам во политика, не немам такви амбиции, меѓутоа следам се, нормално, одлична и обшта култура. Меѓутоа, секогаш, не секогаш, него кога беа оние неубави моменти, секогаш прво бев позитивна и оптимист. И секогаш сум против кога ќе речат, ма, гледај ние кај живееме. Напротив, јас, например, покажав дека можеш да измениш собствената реалност без разлика каде живееме. Значи, ние не можеме цело време да викаме, ова е Македонија, овде е никакво, овде е грозно. И а да, ништо да не правиме. И да очекуваме промена. Друг да ни смеем. Да, ништо не правиме и сабајле се будиме и ние сме сега во Германија. Значи, не. Секој треба да работи на себе, ако сака да смени ова и колективна свест, и обшта култура, и држава. Овде сакам да напоменам дека бев запрепастена од многу ликови кои што беа вклучени во политиката, не е важно политичар или јавни личности, кои што лично ги познавав, кои што исто така пишува такви зборови на омраза. И кои што може да го потврда тоа, значи зборувам за ликови кои што се респектираме, почитуваме, си пишуваме, и јас навистина беше посилна од мене, бидејќи таа личност никогаш не сум ја прецепирала. Како и, така? Да. Тоа е тоа што и го прашувам, не сум да ја замислувала. И се отвараш Фейсбук и гледаш нешто пишувано со најгрозни зборови од таа личност за која што ти имаш една толку убава представа. И јас лично сум им пишувала пораки. Навистина. Ама и сега нивното објаснување ова. Ама они ме вреѓаат. И јас ете сакам, знам во право си све, ама вика мене ми е тоа работа, јас стварно извини ако се мешам, пошто сепак е мешање, нели? Не се пример, мешаш. Еве пример, Снежа, еден пример, најново јас се надевам дека мојот Фејсбук пријател. И само се извинувам да се доискажам. И он вака и тие вака ми викаат, ама јас се обидувам навистина си во право, меѓутоа сакам да го здоболи како и он мене што ме навреди. Луѓето едноставно се земаат за право моментно да одлучуваат и да те ставаат во еден или во друг кош. Ама... Јас се надевам дека мојот Фейсбук пријател, кој што верувам ќе се препознае, нема да го менувам, кој што е дел од овој пример, нема да ми замери што го кажувам. Пред неколку дена, кога беше најзагадено алармантно и кога сите бевме преплашени, нели, јас постирав како и секоја година, постирав да, колку е загадено, дали го видите. Да. И еден господин, кој што морам да кажам, беше културен, немаше навредли. Да, може, има и така. Беше така боцкало, вика, кај беше Лани, Лани да коментираш за да, воздухот, ја демек Лани не бил загаден од политички, нели, Лани биле други. И јас велам, ај, поскрол е пова и Лани, и преклани, и секоја година. Меѓутоа, човекот беше културен. Културно, многу културно, јас го видов тој коментар. И јас му одговори, вика, мало, ќе исподцркаме сите,
Не е битно и мајка ми и татко. Ти добро му одговори, затоа он се помери, се повлече. Многу коректен беше човек. Многу. Затоа сакам да кажам, ете, он во моментот го видел, не ни погледнал, не ни помислил, чекај, дали оваа новинарка Илани пишуваше, може би пишувала. Одма те осудува. Одма, некако така доаѓа, лесно е на... На рака на Фейсбук, јаки за тастатура. Само уште ова Бојан, извини. Меѓутоа сум. Нема партиска Боја. Нема, така, нели? Само уште ова да се околу ова што го кажувам да се надоврзам. Зошто јас бев запрепастена и в чудо невидена? Затоа што сметам дека личности, без разлика дали се актери, дали се новинари, дали се пејачи, имат одговорност. Не знам, ајде, мотивацијски говорник, може би ќе имам такво влијание и јас после 10-20 години, не знам, овие се ликови кои што постојат, да речеме, 30 години. Јас постојам години и так, пол. Так. Меѓутоа, сметам дека такви личности, ова е лично моје мислење, лично, не смеат така да пишуваат. Мора да имате одговорност. Како може ти, ти си пример за другиве, ти си некоја личност која што е толку респектирана пред се ради твојата работа, затоа што си квалитетен актер, актерка, не е важно, да повикуваш на таква омраза, да пишуваш такви говори, ова зборови и таков говор на омраза. И јас сметам дека апсолутно треба се воздржат. Јас токму пишува во инбокс на тие личности. И беше работата, да, во право си, ама не можам да издржам, сакам да вратам. И враќањето е на најниско ниво. И се покајуваме најчесто после тоа. Ке ама не можете вие да бидете исто што е, не знам, Трајче Трајчевски. Така. Анонимус кој што не го знае никој. Ма, морате да внимавате што пишувате ако сте некој во оваа држава. Тоа и, сакав да го битка кажа. Да ја водиме на социјалните врежи, тука се докажуваме кој е поголем изгледа, кој е појат на зборови, кој е појат на ако сте статура. Пример. И после паѓаат во води и сосема се менува мислењето за таа личност, а таа личност била најквалитетна личност. Пример, да, доаѓа. Гледате, кога иако е Македонија мала и стално е дебата дали има јавни личности од ков, како да речеме во Америка и во другите земји, поголеми. Сегде го има. Не, сакам да кажам, се води дебат. Иако е мала, има јавни личности и јавните личности, почнувајќи еве од политичари, спуштајќи се до каде треба, за разгрането имаат одговорност. Тука се сложуваме. Меѓутоа, да. Јавните личности мора да се однесуваат како јавни личности. Да. Тоа значи дека вас се ве боли, нормално дека ве погодува, меѓутоа мора да имате одбранбен механизам и начин како или на некој спримате... културен начин да му се врати, ако не, веќе. Не. Главната поента која е, ако вие кога ќе се изнервирате и ќе ви дојде камера пред вас, како политичар, ќе ви каже кој е вашиот став, вие почнувате да бидете културни, завиени, дипломати. Истото и на Фейсбук. Е за тастатурата, како што е самото тоа класи. Значи, тоа е работата. Јавни личности се секаде јавни личности. Ако вие градите имидж, дека ќе водите директна комуникација, водете. Еве, Доналд Трамп, председателот на САД, секоја Сабајле, пишува лично твитови, он тоа го кажува дека јас го правам. Јавно, да. Тоа е негов избор. А други, например, поранешниот председател Барак Обама... Не се знаеше дали тој или неговиот центар за социјални мрежи. Се знаеше само тоа се знае дека е тој негов лично твит. Да. Меѓутоа, ако се решите да комуницирате, тогаш мора да комуницирате, бидејќи социјалните медиуми се двонасочна комуникација. Ако да комуницирате, меѓутоа не со вакви ниски навреди. Но Бојан, ќе се согласам со тебе, ќе се согласам не може со тебе дека не знаеме да го не, користиме. Затоа што ке нешто се случува. Многумина од јавните личности кои што може да променат многу работи, не се осудуваат да коментираат или да го кажат својот став, ни пред камера, ни на Фейсбук, значи, затоа што честопати ги деградираме нивната професионалност во кариерата кој што имаат поради одреден став за нешто друго. Ако е Каролина Пејачка од Врвен, и за сите зборат, она е Пејачка, ако е некој актер, кој што е добар актер, без разлика дали мислите дека воздухот е загаден или не е загаден, вие не смеете да му ја оспорите неговата актерска. Кај нас тоа токму тоа се случува. Бојан, се извинувам, јас бев засегната, Анита знае, го правевме овој разговор, лично околу овие пусти, пак ќе речам, ќе се навратам на труењата, каде што се дрзнав да коментирам на една личност која што имаше направена на така, да би рекла, ајде, не знам, глупа дали да го потребам зборот, споредба, од типот аманте вие со животниве, има толку бездомници, луѓе и некоја таква компарација, статусот беше што немаше врска. Од тука, страшни навреди добив, меѓутоа и навреда врзана за мојата работа. Тоа е тоа што каде одите, и токму така и е видеото, каде одите вие?
кој сте вие, што си ти, каде одиш, каде се мешаш, какви работи мешаш, што работам јас. Ни овде комуницирам, јас кога за комуницирам, тоа, за кучи, не, да со некоја душа, сап... ниту гледам што работи, ниту отварам слика. Како што велам, ми се допаѓа ова јадење, ова не ми се допаѓа, тоа не ме предобар или лош новинар. И они мешаат баби и жаби, па ти што работиш, па кој плаќа на ова да оди на предавање. Срамота а, е тоа. А тоа ми е омилена, тоа са која плаќа, значи милиони јас треба да имаме до сега. Јас изнасмеав, дури кажав една цена дека ми плаќаат и уште толку ја подграфа. Дај Боже, да? Дај Боже да ја доживееш таа цена. Ама стварно мислам. А, затоа прво, почнав со во Македонија дискутабилно колку јавни личности на толку мала земја има, но има. Ако веќе, поред, но ако прифатиме дека има, и ако себе си, јас не заставам себе си, меѓутоа велам, ако некој се стави себе си како јавна личност, мора да почитува и некои правила. Па тоа ви тоа значи дека мора да имате човек за односи со јавност, мора да имате човек за социјални медиуми. Кој што ќе ве... Заради тоа што нема, стручен, не советува, само да ве советува, да. Што ќе ви дозволи дали да стиснете паблиш или не. Е, тоа е паблиш. Тоа е разликата. Не да, не да вие активирате, не да вие да ангажирате човек, кој што вие ќе му кажувате што ќе презе, тоа можете сами. Туку он да ви кажува, туку точно. Стручен, стручен, браво. Образован, едуциран или пак со искуство, како и да е на кој што веруваш. Анита, ако го објавиш ова, ова и ова, ова и ова ризикуваш, ова и ова добиваш, ова и ова губиш. Дури да кажа Анита, нема да го објавиш. Е, така. Затоа што ви од доверба. Така. Тоа е работата која што, ако сакаме да бидеме јавни личности, треба да го, да го почитуваме. Инаку, секој има право лично да коментира. На крајот на гришта, Фейсбук има личен профил. Да, ако има таков човек, тој нема да му дозволи. Така, нас е малко измешани работите. Ние решаваме како ќе ги поставиме. Ако сакаме да бидеме секојдневни, нели, граѓани кои што сме најголем дел од популацијата во ред, правиме како што сметаме дека треба почитувајќи ги нормите. Но ако станува збор за политичари, актери, пејачи, новинари и така, кои што сакаат и се реална јавни личности, мора да имаат тимови за кои што тоа ќе работи. Така. Затоа реков дека се луѓе и ќе имаат емоција. Затоа им треба човек. Мене можеби мене ми доаѓа се да пишам, па јас чувствувам одговорност. Ама, јас сум пример на многу. Закучињата, ама закучињата излегло на површина емоционално. Запонело, да. Тоа е нормално. Да. Вие не сте, не, вие не сте. Ама не колнев, не со клетви. Не, не, воре, ама сега велите од оваа перспектива не би го напишала. Не би, не, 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 би поради, коментирал. Поради акцијата, поради она што го добиваш за возврат, а ти си нормален. Сега, ако, не, ако, ако човек до вас ви каже ова, значи општеството е тоа. Состојбата така. Е таа. Ќе се соочите со тој и тој. Вие многу полесно ќе видите сликата, кажете да, да, оке. Така. Кај политичарите особено. Значи мора да има некој човек кој што ќе каже не. Не. Ама не, не можеш ти мене да ми кажеш, ама јас не кажам, кажам кои што се последиците. Што е исправно? Значи тоа е тоа, како што, што во безбедноста нели има некој што ќе каже не може овде да се движите. На запад функционира, ама ние излеасме многу далеко. Па еве се бориме, се трудиме така, и даваме пример. Прочем оваа емисија и дебата мислам дека за пример. Е одличен, одличен. На самиот крај на емисијата сме, ајде сакам да ја завршиме убаво. Убаво. Значи имало убави примери и на социјалните мрежи. Има убави примери. Има. Јас лично направив хуманитарен семинар лани во октомври за едно девојче болно од леукемија, кој што примерот го видов на Фейсбук, каде што ги најдов незините мајка и татко, помогнав колку што можев. Многу примери има. Тие апели кои што неверојатно функционираат, кои што во рок од два дена, исто и за животниве, пак ја се навратам за изгубени и така натаму, има предобар и прехуман народ оваа држава. Меѓутоа, сакавме ете во оваа емисија да дадеме акцент на оние кои што навистина пишуваат неубави зборови, ете, ете нека се замислат. Ако ништо друго, пред да го напишеш тоа, замисли се. Стави да. Така, да. Многу е лесно јас да напишам се. Како ти ти го каже во очи? Како да. Се и да внимават, да внимават како се чувствуваат, да работат на својата вибрација и да постојано се подкреваат и да постојано бидат, да се трудат. Не можете вие да бидете нонстоп позитивни. Так. Тоа не постои мотивацијски говорни кој што ќе ви го каже дека треба нонстоп да сте позитивни, меѓутоа да се трудиме, да се себе спознаеме, да се себе откриеме, да работиме на себе и да се трудиме да го започнеме убаво денот. И кога нас ке не е убаво, ни апсолутно нема да гледаме постов дека мајката не знам што, па се јас да и пишам навреда. Значи, се за она што го пишувате покажува какви сте, на која вибрација сте и каква е вашата моментална емоционална интерна состојба. Само да. Тоа и ништо друго. И не можете и не навлегувате во коментари со други, во дебати со други, затоа што зборувам на вредителни,
затоа што едноставно сфате дека нивната свест е таква, тие живеат таа реалност. Различни мислења, почитувај го тоа да ја изменам. Готово, јас како единка, јас почувствував потреба тие две видеа, отидо и толку од мене, меѓутоа почувствував и ги снимив тие две видеа како апел. Меѓутоа јас не можам да им делувам и да ги изменам нивната свест. Така, и да сватат луѓето дека се што прават... Се враќа. Не, друга ми е поентава. Се враќа, Бога ми. Поентава ми е друга. Се што прават, го прават затоа што сметаат дека е тоа добро. Значи, секој трга од себе и се што прави, мисли дека прави добро. Да, мисли дека така треба во одреден момент. Е, така, и треба да ги разберем. Исто како што кога не се чувствувате убаво... Тоа дека се враќа, се враќа. И физички и спремно не излегувате надвор или не се појавувате на некој настан, така немојте да бидете активни на социјалните медиуми ако не се чувствувате комфорно. Скукнете го денот, скукнете го саатот. Ќе си дојде моментот кога тоа ќе го направите, бидејќи сите сме луѓе, имаме позитивно и негативно... Ups and downs. Да, ups and downs, Да се надоврзам на Снежана, тоа е во суштина. Ако нешто не ви е добро, не се чувствувате, немојте. Едноставно не ја продолжувајте сагата. Ако не ви е грижа за другите, грижите се за себе. Затоа што вие ги се продолжите негативноста и ги се продолжите агонијата. Така. Тоа е... Лично ќе кажам секогаш некој ми замерува што толку многу лично зборувам, меѓутоа јас во сите мои мисли говорам лично, па само со примери можете. Само со не само ради тоа, него кога нешто го кажуваш и од собствено искуство, тогаш навистина е нешто за што имаш право да зборуваш, а не само... И ќе ти поверуваат, нормално. Така, нормално. Многу се чувствувам убаво кога ќе отидам на Newsfeed-от, редко да морам да признам поради времето, меѓутоа, кога еве преку телефонот ќе отидам и ќе видам слики од, не знам, непознат пријателка со бебето, насмејани или, не знам, некој запросил некого... Имаше сега многу за нова година. Имаше, така. Или кога ќе видам некој така, некој убав пост, еве, и тебе нели ти пиша веднаш кога го видов видеото и тогаш ти договаравме за емисијата. Јас сама себе се фаќам дека вака ќе се насмеам. Убаво ви. И мене ми е убаво на душата и мене ми е убав денот. Така е. За разлика од кога ќе видам лошо, кога ќе прочитам лошо и кога ќе се изнервирам. Па ајде, дај Боже да тргнеме од тоа. Сакаме да бидеме насмеани. Така. Или сакаме да бидеме нервозни. Само насмеани и позитивни. Така, јас се надевам дека оваа емисија колку толку ќе има некое влијание, остануваме отворени да работиме на оваа тема. Ево, за крај само Бојан, ке има ли воопшто капацитет Македонија да го достигнеме оној развој на социјалните мрежи, да биде и работа? Нема потреба како прашање, него како заклучок. Како заклучок, така. Да. Да го користиме, да ни врати, да ни даде. Јас сум непопрлив оптимист по природа. Е, исти сме се. И апсолутно верувам во секој човек и во неговите незините способности, тоа не го кажувам ради редот, го стварно е така. А неколку пати споменав дека ние се фокусираме на за среќа исклучоци, кога даваме негативни примери, а не за правило или за генерализација. Меѓутоа се обраќаме со цел да направиме превенција и да превагне секогаш позитивното. Така што ако тргнеме од себе, јас го споделив мојот пример, а тоа е да објавиме нешто што нас не прави среќни, и очекуваме дека другите ќе ги направи среќни, или барем нема да создаде негативен впечаток, мислам дека сме на правиот пат. Нормално е ги увезуваме сите наши карактеристики од дома, од секојдневието на интернет. Меѓутоа, токму социјалните медиуми ни овозможуваат една многу голема придобивка, а тоа е ни ја вадат на површина целата култура или некултура. И всушност, во тоа огледало кога ќе се погледнеме, можеме да видиме каде треба да работиме или каде треба да засилиме нешто што е позитивно. Така што ние масовно ги користиме социјалните медиуми, враќање од тоа назад нема и верувам дека ќе станува збор за што по правилна, што по корисна употреба, ако прифатиме дека реалноста на дигитализацијата е веќе во пол нек. Дека не само што возот е отеден, туку многу далеко е отеден за да се мислиме дали да го фатиме. Ние уште се мислиме дали да го фатиме. Да, че веќе е далеко. Значи да го фатиме веднаш. Ви благодарам многу за гостувањето. Ви благодарам и што ете, проговоривме за оваа тема која што сите буквално не загрижува и не засега. Се надеваме дека позитивно влијаевме. Токму така. Тоа и беше поентата. И благодарам и на нашите гледачи што беа овие час и половина со отвореното студио. Ставете фреквенцијата на телевизија Нова.